Вака, 2022 година за општина Радовиш е релативно успешна година. Пред се затоа што реализацијата на буџетот, таква како што е, бидејќи ни беше, мене барем лично, прва буџетска година, имаме реализација над 83-4%, што за буџетска партиципација, односно буџетско учество и реализација на буџетите е многу висока бројка. Ова пред се должи на тоа што ние успеавме да направиме доста во наплатата на сите оние наши изворни приходи кои што во годините назад беа доста занемарувани, бидејќи Радовиш се живееше на некои други основи, бидејќи имавме доста приходи од рудникот Бучим, на име на надоме за концесии, кои што сега релативно ни са помали, меѓутоа затоа успеавме преку други проекти, преку други начини, надворешни приходи да обезбедиме практично на исто ниво на буџетска година како претходните. Значи успеавме тоа дупка што ни се случи да ја надокнадиме, што е, мора да признаете, релативен успех. Проектите кои што беа предвидени во буџетот се реализирани 100%. Значи све она што е градежни објекти, зафати, кои што биле планирани на почетокот на годината, еве со денешен ден ги затвараме сите завршени ситуации, пренесуваме скоро 0,01% само во следна година од незавршени проекти, што исто така е успех. Најголеми предизвици беа енергетската криза. Зошто? Затоа што нас директно не тоа засегаше. Бевме оставени на слободен пазар. 5-6 месеци изгубивме многу енергија, изгубивме многу проекти кои што на почетокот на годината до првите 6 месеци ги претваравме. Вие знаете, ние во општина Радовиш правевме 2 ребаланси во кои што инфраструктурни објекти требаше да ги претвориме во електрична енергија. Меѓутоа ние тоа не го направивме. Пробавме да ги скратиме сите така наречени буџетски трошења кои што се непотребни, патувања, репрезентации, било што е поврзано со работата на општините, а не мора да се случува, све беше ускратено, само и само да може да ги платиме сметките за електрична енергија. Општина Радовиш денеска не е должна на никој. Значи ние сме фискална општина која што е слободна на пазаро и за тоа можеме да планираме за следната година практично исти буџет како на ниво на 2022 година со 20% зголемување. Мислиме дека тоа ќе биде реално остварливо. Имаме пак амбициозна програма. Предизвиците се најмногу во делот на децентрализацијата. Знаете, фискалната децентрализација која што ја заговараме и за која што се бориме, без која општините не можат да се развиват како единици на локална самоуправа. А она што е најголемиот бенефит што успеавме да граѓаните и покрај сите овие притисоци ние не направивме зголемување практично на ниедни цени на комуналните услуги. Што успеавме и покрај тоа што имавме огромен притисок од сите страни, јавните предпријатија беа пред затварање, со блокирани сметки ќе ги донесевме, меѓутоа успеавме да го пребродиме и тоа. И денеска општина Радовиш влегува во 23-та година амбициозна, со нови планови кои што мислам дека ќе бидат многу поголеми и многу по експедитивни за граѓаните, а самите бенефити, бидејќи ние во 23-та година ќе почнеме и капитални инвестиции, што е моја лична цел да со мали инфраструктурни објекти ние движење напред нема да правиме. И затоа сме цврсто убедени дека со трансфер на капитални трансфери ќе почнеме да реализираме проекти кои што се од големо значење за граѓаните, освен она што ни е секојдневие.